Денеска имаме голем празник, Фитр Байрам. Многу сме сретни. И ние тука што живееме и сите верници надвор од нашата држава. Имаме голема чест да ја доживуваме овај голем празник. Затоа што полно 30 дена во пракса докажувавме нашата чврста врска со нашиот Господ, со нашиот сторител. Ние се одалечивме од јадење, пиењето и од лошите дела. Значи, ние се реформиравме и духовно, и телесно. И затоа денеска многу сме сретни, затоа што денеска ги очекуваме признанијата и се што доаѓа од Алла Джелешанугу. Ние докажавме во пракса дека љубовта спрема Господот значи љубовта спрема секое створење, посебно љубовта спрема човекот. Постигајќи ги деновите на месецот Рамазан, ние во нашата душа формиравме и ги култивиравме разни големи вредности. Вредноста на почитување на човекот, на сиромашниот, на ближниот, на комшијата, на човекот во општо. Значи, ние на вистина не само што постивме месецот Рамазан, туку се воспитувавме, се воздигнувавме и духовно, и културно, и воспитно, и во сите сфери на нашите активности. Уште еднаш, во името на Исламската верска заедница во Република Северна Македонија, во името на сите муфти кои беа денеска присатни, во името на сите органи и институции на Исламската верска заедница во Република Северна Македонија, ја користам прилика на сите верници уште еднаш да им го честитам овој голем верски исламски празник Фитр Байрам со молба до Алла Джелешанугу на сите верници, на сите луѓе воопшто во светот да им дава здравје, долг живот, служба во добробит на човекот и целиот човечкиот род. Затоа што то нам е целта на нашето живење. Алла да ги прими сите наши добри дела што ги направивме и да продолжуваме да живееме со сите вредности што ги добивавме за време на месецот Рамазан и Шериф. Во исто време ви се благодарувам и на сите медии што на вистина, тако како што им доликува, учествуваат денеска тука да бидат во служба на радоста на сите верници од исламска вероисповест и тоа значи и на сите граѓани на нашето општество. Фала ви многу.